Движењето БЕСА синоќа одржа средба со жителите на општина Боговиње под мотото „За еден нов живот“. Според кандидатот за градоначалник во оваа општина од Тетовско од БЕСА, Минур Асани, жителите на општината имаат историска шанса да ги сменат работите на подобро. На изборите на 15 октомври гласајте за живот, за вашите деца, за подобри институции, бидејќи во изминатите 15 години од страна на претходните власти беа приватизирани институциите. Ако годишно општинскиот буџет имал 3 милиони евра, за 15 години тоа изнесува 45 милиони евра, а од нив ништо нема во инвестиции за жителите. Затоа на изборите не гласајте за мене или за БЕСА, туку гласајте за оние што ќе се борат за иднината на сите граѓани, против криминалците и политизирањето на институциите, и ќе се жртвуваат за нашата општина и народ. Мене не ми требаат пари и јас не сакам да живеам ни еден ден, ако не зборувам и не се борам за моите граѓани. Зборувајте искрено и со другите ваши блиски, роднини и пријатели, дека БЕСА е движење формирано од група луѓе, кои не се заинтересирани за лични придобивки, туку имаат визија за национален развој во интерес на Албанците.